Разговарам со Љубомир Костовски, политички аналитичар. Јас сум Џабир Дерала. Вечерва во Белград се одржаа големи демонстрации, каде што илјадници студенти, некои велат десетици илјади студенти, се собраа кај Славија, додека во исто време беа собрани и приврзаниците на Милошевиќ, ке кажев, на Вучич, на председателот Вучич кај Пионерскиот парк и кај председателската палата. Имаше пред крајот на собирот, имаше контакт меѓу демонстрантите и полицијата, онака како што предвиде токму самиот Вучич во денешната изјава, кога рече дури со некоја би кажал пророчка прецизност меѓу 15 до 9 до 15 до 10 може да се очекуваат инциденти и тие волшебно навистина се случија меѓу 9:30 и 10 часот имаше посериозни контакти меѓу полицијата и демонстрантите, имаше фрлање запалени факели, камења, шишиња, се гаѓа полициските, првите полициски редови со штитови, по штитовите се гаѓаше, се удираше со метални шипки, имаше и барикада направена од контејнери, имаше и по некој пендрек, солзавец и така натаму. Но описот на самите протести и не е толку важен. Јас би сакал со тебе, Љубомир, да поразговарам малку како ги оценуваш и кои се перспективите на овие протести кои ја потресуваат Србија веќе 8 месеци, речиси 8 месеци од падот на настрешницата трагично, каде што трагично го загубија 16 лица во Нови Сад на железничката станица. Видовме дека во последно време барањата на демонстрантите се проширија со уште некои барања, меѓу кои она главното кое многу често се повторува, а тоа е предвремени избори. Барање за предвремени избори од Вучич. Исто така, денешното, едно од денешните барања беше повторено неколку пати и од демонстрантите, каде што тие бараа да бидат отстранети поклониците на Вучич од Пионерскиот парк. Немаше контакт меѓу двете групи, меѓутоа за тоа се погрижи полицијата сепак и жандармеријата, но имаше доста тензии. Како и да се вратам на главното прашање вечерва во овој разговор, доцна на вечер на 28 јуни, еве во 10:43, да се вратам на изворното прашање, како ги оценуваш и кои се перспективите на протестите што траат 8 месеци, во кои важната, најглавната улога ја играат студентите? Веќе тоа не е студентски протест, дека веројатно тие и ќе ги напуштат просториите на факултетите, меѓутоа ќе се претворат во активисти кои треба да бидат во секое време на секое место. Секаде онему каде што треба да се буди свеста на граѓаните, да се организираат на некој начин тела на тоа едно граѓанско движење кое, значи, онака како што е замислено да биде со најширок опфат политички, кој ќе излезе на избори и да го прво да го присилат председателот да има избори, и второ да на тие избори се победи.
со она што го најавија дека више нема да има кражба на избори, дека тие веќе се готвени. Имаше една тест проба со Зајачар и со уште едно помало место. Косирич, ама еве, Косирич ќе се повторат изборите. Друго е кога целата држава ќе се концентрира на две мали места, тогаш кога ќе треба да се гласа на 200 места, 200 градови, тогаш ќе биде се поинаку. Значи се оди веќе на еден вид на политичка борба, она тие станува тоа нешто во револуција, нали станувало тоа. Знаеме од Октомвриската револуција наваму дека тоа се омасовување на присуството меѓу граѓаните. Не борба со затворени универзитети, бидејќи тоа на крајшта еве веќе лето, на некој начин им се оневозможува на следните генерации да се запишат на факултет, да одат и така натаму. Нити тие што изгубија годината изгубија, меѓутоа мислам дека целта беше јасно прикажана, малку се гледа и низ структурата на говорниците, ако можам да забележам. Мислам дека се појавија и добија важно присуство, тие завршија со говорник на работник од Колубара. Знаеме на што не асоцира тоа, кој знае српската стварност, дека работниците од Колубара беа клучни што го срушија Милошевиќ, ако се сеќаваме на 5 октомври. И дека имаше и од земјоделците, се разбира, особено во оние што се загрозени со копањето на литиумот, имаше академик еден, тој е многу важен, затоа што тој почна да собира потписи меѓу академиците што му вртат грб на председателот Вучич. Значи, тука се оние сите структури кои ја покажа својата желба да бидат дел од таа едно движење. Значи, ова е една форма на надминување на досегашното расцепканост на партиите, колку изгледа тоа невозможно, колку тоа изгледа прешарленолико во барањата и така натаму. Имавме ние тука некои работи што се класично левичарски, да речеме, во однос на експлоатација, така натаму, и тоа оние што се, да речеме, врзани за Косово, беше неколку пати нагласено. Иако, јас да додадам веднаш, многу луѓе од Косово беа дојдени во пионерскиот партизан, да речем, тоа се баш дел од таа негова гарда преторијански, која он само шири околу себе, како што изминуват месеци, тоа е се поголема и поголема станува. Во едни концентрични кругови, значи он се плаши од тоа секој случај. Меѓутоа беа шаренолики, а тоа го забележувам пред се во тоа што политичките партии во Србија се повеќе на маргините на настаните. Стварно тие се веќе изгубени во простор. Тие мислеа дека студентите ќе им завршат работа, нали? Мислеа дека ќе се доведе во ситуација да политичката борба на партиите ја презеде штафетата. Меѓутоа тоа не се случи, затоа што прво веројатно се многу слаби, ние тоа сега тоа го видовме, очевидно е тоа. Второ, дека се тие долго разбиени во многу сектори и дека тие меѓу себе се толку различни по својот профил, од крајно десни до крајно леви, да речем, иако леви нема баш многу, да признам, повеќе се центристички, и приметив дека представниците на политичките партии се повеќе се оградуваат дури и од студентите. Јас пред некоја вечер го следев интервју со поранешниот председателски кандидат и лидер на партијата Срце, таа партија на центарот, Срце Србија се вика, Понаш Здравко се вика, и баш околу тоа и напишат нешто, он зборуваше за трговијата со оружје на Србија, меѓутоа тој изборуваше и на оваа тема, и гледам дека тој вели дека не може да се сочува студентското единство, затоа што внатре почнуваат многу партиски разногласија да се забележат меѓу студентите. Ова е еден начин да тоа се на некој начин нивелира таа разлика, со тоа што би се поставиле една, да речеме, на некаква поширока платформа, која колку да изгледа шаренолиго, во основа има истата цел што се случуваше 5 октомври, да се сруши
владата на Милошевиќ, односно сега да се слуши власта на Вучич. Добро, ти веќе ги спомна неколку аспекти на таа шареноликост во ова движење. Сепак барање предвремени избори, немање на некоја јасна политичка концепција, на појасна политичка платформа, дава широк простор за злоупотреба во некоја блиска перспектива. Како и да е, денеска на улиците на Белград, освен тоа што беше извикувано издајници или предавници и нели Вучичу и она навредливиот збор, потоа повеќе пати се слушнаа извиците дека го предале Косово. Така што ние гледаме дека тоа е прилично шаренолика иницијатива, односно движење за кој еден политички аналитичар баш пред отприлика еден час на ТВ Инсайдер кажа дека волку многу луѓе не протестирале дури ни против Милошевиќ, така што му предвидуваше брз крај на Вучич. Меѓутоа, што потоа, еве, да предпоставиме дека Вучич ќе се согласи на предвремени избори и ќе падне од власт. Што потоа, што мислиш ти? Јас мислам дека тој нема да се согласи до крај. Тој е свесен дека ќе ги изгуби тие избори, особено затоа што таа нема да бидат утре, тие мора да се закажат во некој термин. Тоа е термин со кој студентите кои веќе жртвува една година, веројатно ќе жртвуваат и нешто повеќе. Мислам дека има доволно, да речеме, сила и во досега политички неангажирани луѓе, граѓани, кои не биле ангажирани. Еве и овие сцени што сега се случуваат во Белград, веројатно го иритираат и понатаму тоа јавно мислење, зашто сепак примерена сила не баш провоцирана, толку не би рекол, беа затворени излезите од Славија. Ние ги знаеме, сме биле во Белград, знаеме колку широки булевари има, меѓутоа ти ако ги затвориш сите булевари, не им дадеш да што треба, стојат во некаква замка. Но да не избегаме од контекстот. Суштината е у тоа што ние и 5 октомври не можеме да го гледаме како кохерентна побуна. Јас нешто размислував сега вечерва. Ако го погледнеме тоа, после 5 октомври ние добивме најсјајната влада што ја има нашиот Северен Сос. Некојаш ми се причини мене дека таа е некоја трансфонираше меѓу Скопје и беше основа за поинаков процес Балкан, Западни Балкан. Како заврши тоа со а Џинџич, знаете, ше присутен во тој преврат, како би дека насилно, дали буџе и така натаму, насилно влегување во суштината и ако и тоа ни пожар, беше опожарена собранието на Србија. Значи Џинџич не беше човек што ги предводеше. Меѓутоа Џинџич ја зема таа штафета и храбро ја носеше понатаму. Веднаш се како се гледа таа разноликост во тоа кој треба за оние кои го потребаа да го поддржат, нели? И тие не го одбранија баш добро како што требаше да го одбранат. Се знаеше дека тука имаше во самата влада, односно во таа широката која луѓе кои не го сака. Зборам дека тоа е еден сјаен момент меѓу 2002-та веќе кај нас кога дојде промена на власта и 2003 година, таа година мислам дека даваше некаков надеж дека ќе има некаков друг Западен Балкан. Можеме да имаме друг Западен Балкан и таа шанса се пропушти. Прво се разбира со убиството на Џинџича, потоа по некоја година кај нас продолжи, ние тоа го направивме најголемиот исчекор што го имавме, а тоа е добивање на статус на потенцијална членка на Европска. Да не забораваме, тоа се случи во 2004 година. Точно така. Значи ние во Србија веќе после тоа дојде, иако не беше дојден да речеме десницата на власт, меѓутоа го добивме претседателот Тадич кој идеше со тие. Веќе се тие пароли некој кој покажа, иако беше тој дел на отпорот во 2001, меѓутоа тоа се покажа дека тој е човек со својата теза и Косово и Брисел, дали? Едноставно ги наруши темелите на таа држава за која ние се надевавме дека ќе ја имаме во соседство. Потоа дојде и поразот кај нас, се разбира, знаеме како и зошто.
Така. во 2016 година. Значи, и мислам дека сите надежи што тукаш постоја во овој дел на Западниот Балкан пресушија. Ние од тогаш наваму имаме цело време некаква форма на да речеме, да би го рекол, либертинска рецесија. Кај нас имаше промена со изборите, за кои дојде, значи кои ќе дојдат веќе, ќе помине границата на подносливоста. Тоа е и ова што сега се случи и во Србија, знаете, и кај нас ако ги гледате, ние сме имале, не знам, они нарекуваат шарена револуција, не би ја нарекол никогаш така, али беше шарена во секој случај во однос на тоа кој ја сочинува. Отприлика тој отпор беше разнолик, имаше само една цел, да се смени една диктатура. Ние сега исто во Србија го имаме тоа. Значи треба се смени диктатурата, мора се сменат правилата на игра, мора да се воспостават нормални институции. Тоа е она што е суштината на која ќе се воспостават работите. Потоа се разбира ќе имат различни партии, ќе имат на крајштата партиите кои ќе произлезат од тој отвор, ќе си ја преземаат власт. Јас мислам дека само тоа е можноста. Не може студентите со нивниот ширеников шаренолик пейзаж да бидат, да сочинуваат следната скупштина на Србија, следната влада и така натаму. Тоа ќе бидат секогаш партиите. Меѓутоа, и тие се добри да се расчистат некои работи. Ако ги гледаме ние сега, српската сцена, ние апсолутно ја немаме десницата. Она десница што беше вклучена, да речеме, во почетокот на тие протести студентски, таа десна страна веќе полека почна да го губи, да не го гледа собствениот смисол. Иначе имаше разнолики, мене ми се допадна, например, прв така да се изнесе студентски став за Српската православна црква. Мислам, иако тие рекоа дека се однесува на дел од клерот, прв така јасно да се... Добро, јас не би се согласил целосно дека радикалната десница, српската радикална десница не е присутна. Дури и вечерва беше присутна. Шарович беше таму, кој даваше изјави за медиумите, на улиците во близина на Славија. Исто така, дел од извиците и слоганите што беа извикувани на белградските улици наликуваат на тие што би ги кажала или ги кажува цело време радикалната десница на Србија, па затоа и те прашат меѓу другото што мислиш, што потоа ако претпоставиме дека Вучич ќе падне од својот трон, дали ќе добиеме нова верзија на СНС или нешто друго може да очекуваме, дали длабоко вкоренетата корупција во српските институции, во српскиот систем ќе биде решена, односно дали некој ќе се осмели да влезе длабоко, со длабок рез во системот. Ги имавме ние истите прашања и во нашата земја пред, за време и по шарената револуција, за време за периодот по падот на режимот на Груевски, еве сега со новиот режим кој е се поавторитарен на новата власт во земјава. Правејќи ги тие паралели, се прашувам дали Србија ја очекува вистинска коренита промена или пак имаме само големо незадоволство од авторитарниот карактер на владењето на Александар Вучич. Впрочем, самото општество не генерирало доволно политички и вредности, потенцијали, тоа на вистина да биде коренито променето. Тоа ми беше онаа дилема. Да, добив дел од тој одговор и од тебе, меѓутоа мислам дека вреди да се размислува покритички на оваа тема. Имаш ли ти нешто да кажеш врска со тоа? Јас пак ќе го повторам тој пример. Значи, во такви околности сепак доаѓа до некаква внатрешна филтрација. Мислам дека тоа суштински го изразува, да речеме, она што ја гледам иднината на промената е
ректорот на Белградскиот универзитет. Он имаше еден така, не многу впечатлив говор вечерва, али не беше пријавен, значи дојде, он се држи многу добро и мислам дека он е многу клучна фигура што Вучич не успеа да го разбие Белградскиот универзитет пред се, на начин на кој ги користеше сите можни средства. Но тој изгледаше многу како еден вистински ректор, мислам, културен човек кој разговара со факти и така натаму. Меѓутоа, неговото присуство и присуството сега во преговорите со владата покажува дека од него ќе се искали веројатно идниот лидер на Србија. Јас тоа го претпоставувам. И за себе сум горд што, не знам, напишав еден текст за време на неговото приведување прво. Тоа беше за Велики петок празникот, кога неговото приведување во полиција на сослушување го дочека на нозе целиот Нов Белград, каде што беше тој мораше да помине шпалер од илјадници луѓе. И онака, знаете, како еден многу скромен човек отиде, даде изјава, не можеа да го задржат секако во такви околности, тоа нешто ка беше неговата судбина ако немаше потпора од луѓето. И оно што тогаш го забележав, потпората не беше од студенти, потпората беше од многу повозрасни луѓе кои дојдоа него да го испратат. Тие го сметаат сега, ја тако гледам, тој е како еден вид лидер на средовечната популација во Белград сега, ако збориме пред се во Белград. Значи тој е која не е политички ангажирана и која чувствува една непријатност за сето тоа што се случува во општеството и сега се одважува, бидејќи го гледа човекот што може да ги поведе во некоја ново општество. Таквите луѓе веќе укажува дека ќе се појават. Тој се појави од никаде, остана, беше во некои добри преговори со председателот на владата, знае, имаше неколку, во некои работи успеа дури да се направат некакви работи во однос на судбината на идните студенти, затоа што владата сакаше да напишува нови студенти на факултетот, плашеќе се пред се према за себе, затоа што гледа дека тие ќе се кој ќе одат на факултет и ќе добијат нов потик, впрочем ние гледаме дека и матуранти и други средношколци учествуваа во сите овие настани. Иначе, она што загрижува е практично она што не добија они потпора од Белград, веројатно од Брисел, претпоставувам дека за тоа има некои причини. Тие рекоа не сакаме, немојте да не мешате во вашите внатрешни конфликти. Тоа што пише главна резерва. И тоа ја така го објаснувам тоа што од национални знамења не дојдеа до европските знамења. Меѓу други за тоа, поставувам дека Брисел во крајна линија ќе ги признае ако процени дека тие промени што ќе дојдат ќе одат во вистинската насока. Во крајна линија, јас затоа велам и дел на клерот и другите сегменти што се промосковски настроени сега се збунети. Јас затоа велам се збунети заради тоа што Москва сега не е сигурна во Вучич. Значи го нема оној Вучич на кој може да се подпре, не заради неговите политички ставови, туку заради тоа што го гледат како еден нестабилен дел од режимот кој му служел. Тие знаат, имаат своји избори на гледање на состојбите, сигурно и се многу способни за тоа. Секако руското влијание за кое ти обсежно и детално пишуваш и за Цивил медија, секако и за Глобус магазин, има свое влијание и на едната и на другата страна. Тие се барем доволно вешти да се инфилтрираат и во двете страни во едно општество и да продолжат со предизвикување или одржување на тензиите или поларизацијата во едно општество и во политиката на една земја. И не е исклучено дека тие се секако и дел и од она надоаѓачка политичка сила. Твојот оптимизам во врска со еве и со настапот на ректорот на Белградскиот универзитет, како и оние што се демократски, да ги наречеме здрави демократски сили во Србија,
ќе превладеат, извини ако искажам сомнеж и скепса во врска со тоа. Во секој случај, она што пред 2-3 месеци ти напиша и една анализа, баше пред мене, со наслов улогата на бројноста кај ненасилните протести за нивниот успех, пресудните 3,5% е многу интересно четиво, кое е добро да се прочита и да се видат, да се надзорат некои перспективи, односно како да се предпостави како ќе се одвива ситуацијата и во Србија во предстојниот период. Секако дека руското влијание и руските интереси се многу важен фактор во целата приказна, и тоа е нешто што треба допрво да го гледаме, а улогата на Брисел во поглед на барем до сега некоја блага, формална, би рекол, поддршка на Вучич, еве и со посетата на Марта Кос и така натаму, предизвика револт кај оние што протестираат, иако добро е прашањето зошто нема знамења на ЕУ во протестите. Мислам дека не е видено ни едно во ни еден момент во овие неполни 8 месеци протести, што е веројатно и некоја порака до Брисел. Се надевам дека нема да значи дека суштински се одвојува идејата за Европска Србија или Србија во ЕУ од она што предпоставува борба, политичка борба или протест против авторитарниот карактер на власта на Вучич. Дали имаме уште нешто да заокружиме? Што мислиш, како ќе изгледа во непосредниот период пред нас за време на летните одмори Белград и другите градови во Србија? Србија не е единствено ткиво. На градот на краишта веќе 15 дена србите во 6 колони влегуваат на пат за Грција на Табаносе. И тоа не прегледи колони. Значи, тоа е јасно дека тие нифиме одморот поважен од било што. Ти може да го извадиш, ако гледаш колку луѓе отишле, тоа е јасно дека тој дел на Србија кој се наоѓа себе си на плажите на Грција, и тоа му е доволно, мислам, за да го осмисли својот живот. Мислам дека ние од нашето искуство, сега ќе кажам, летата не се пријатни за такви движења, затоа што и нашите протести што ги имавме за време на летото скласнуваа, имавме шатори пред влада, па ги немавме после. Па не знам, мислам генерално се осипува тоа ткиво и потребна е некаква регенерација. Во штом дојде есента, ќе се продолжи со тие дело, таа ситуација, но јас тврдам дека Србија сепак промени. Србија не е иста. Дури да е половина, да речем половина, тоа е голема промена. Знаеме како беше тоа. Можеше опозицијата со сите посебни партии да ги собереш на куп. Не можеше ни 30% од гласовите да собере. Сега мислам дека таа ситуација е далеко попроменита и Вучич е сосема свесен. Затоа што порано, ако се сеќаваш, секогаш кога имаше барања за предвремени избори, Вучич ги прифаќаше. За него беше тоа шанса да на вонредни избори се добие уште нови години на владење, непречено. Да, го видовме. Сега тоа го видовме и кај нас. Да, го видовме кај нас. Го видовме и кај нас, меѓутоа еднаш ќе паднеш. Тоа е прашање на момент, иако јас исто така имам реален поглед. И тогаш беше прашањето на тогашната опозиција, мислам беше некако замаена со лесниот успех што го мислеше во 2016 година. Тя да не беше коалицијата со ДУИ, немаше шанса, со да се ќе беше поразен. Затоа што таа власт што ја имаше тогаш и едноставно се служеше со сите средства, па дури и со протести пред Државната изборна комисија се сеќаваме. Тоа беше класичен, да не кажем воен удар, затоа што вие притискате нешто треба да прогласи победа на едно. Да, не беше воен удар, меѓутоа, да, класичен. Тоа беше удар против
институцијата, не беше воен, меѓутоа пак власта. Значи, па тие беа донесени протестанти кои спија во кардиологија, па што кардиологија може да замисли. Тоа беше ситуација, се согласувам, да. Да, имавме ние говорници што дека дошла ноќта на долгите ножеви, додуше си поминаа без никакви консеквенции. Тоа е на голем срам што се доживеа. Меѓутоа и сега се случува нешто слично. Јас сум, значи, тие меѓусебни прелевања ги има со Србија. Мислам, повеќе него со Бугарија, да речеме, наше 99% од луѓето не што се случува во Бугарија. И таму има многу драматични промени и овие денови исто така. Да. Нашиот лидер, единствениот прозападен лидер даде оставка. Тоа не е најна работа. Тоа е. Продолжаваме со промената на партија. Петков беше. Да, лидерот он даде оставка, притиснат од сите можни политички субјекти во Бугарија. Од сите. Каде оди Бугарија, со која Бугарија ние тогаш имаме. Меѓутоа, тоа некако нема одраз кај нас, не се завртени. Сега Македонија се дели меѓу себе, гледам како некои му велат на Вучич, ајде расчисти ги тие више еднаш дај, тамо да не. Имаше денеска многу такви повици на социјалните мрежи. И обратно имаше луѓе кои ги поддржуваат, се разбира, студентите. Не сакам да пресудувам кој е посилен или помоќен, иако меѓу тие што го поддржуваат Вучич забележувам многу луѓе кои во 2016 беа насраена шарната револуција, каде ја прифатиме тој термин. Пазете, таа трансформација е многу индикативна кај нас. Но сега се јавува еден оне што ја го осеќам. Љубомир, треба и за тоа да поразговараме во некој. Да, многу портали со кои сум се обраќал, кои ми ги преземале текстовите. Сега ме напаѓа во нив. Нивните, оние, да речеме, луѓе што се нивни организатори и така натаму. Во 2016 беа тие основани, да не заборавиме. А денеска сега тие напаѓаат. Мене ми вика, ти долго гледаше не знам што. За текстови што сум ги објавил. Многу интересно. Тоа е доказ на некои трансформации, необични, чудни. Иако морам да речем дека и меѓу оние што беа приврзеници и огнени на оваа власт сегашна, веќе некако чувствувам дека има пресвртница. Па не се сите луѓе овој блесави, не можете да го збуните со 7 милиарди, има луѓе што знаат да пресметат дека тоа е на конто на едните генерации или така натаму, не се сите луѓе до толку неписмени математички, за да вие едноставно им натурата нешто што е толку логично дека вие одиме кон нешто. А таквата работа ја слушнам меѓу една од говорничките денеска во Белград, која баш се задржа на тоа, задолжувањето како единствена форма на која таа нивна власт, а ја би рекол и ова наша власт, живее и заради што каде го наоѓа смисолот на своето обстојување. Бесконечното задолжување, после што тие пари ќе завршат во некои странски сметки и ќе гледаме како некои од лидерите на сменетата власт, наводно сменета, денеска живеат во најскапото место на Европа, Монако, и ни се смејат и ни покажуваат среден прст. Со оваа среќна мисла, под наводници среќна, Љубомир, јас би сакал да го привршиме нашиот разговор и многу ти благодарам, веќе се ближи полноќ, време е и овој материјал да се обработи и да се пушти на оние кои нема да спијат ноќва, а се разбира да биде подготвени за оние кои ќе се разбудат и ќе сакаат да слушнат што имаме да кажеме во врска со настаните во Србија, со изонредни паралели, Љубомир, со македонската политичка сцена, кои знам дека не се случајни, а за кои имаш извонредни познавања. До твојот следен текст, твојата следна анализа, ти благодарам многу, се гледаме. Чао. Пријатно.